Почитувани, добро вечер во уште едно издание на Самовистина. Судот донесе забрана, времена забрана за продажба на книгата на Стојан Андов до атентатот и по него, по тужбата на Љубомир Фрчковски за повреда на неговите лични права, односно за клевета во врска со атентатот врз председателот Киро Глигоров. Андов вчера за медиумите изјави дека станува збор за преседан и првпат суд наложува забрана на книга. За оваа тема, но секако и за престојните председател избори, но и за актуелните случувања во земјава. Вечерва во Само Вистина ќе зборувам со господинот Стојан Андов, поранешен председател на Собранието на Република Македонија. Господине Андов, добро дојдовте во Само Вистина. Добро ве најдов. Ви благодарам на поканата. Ви благодарам и вам што сте вечерва со нас. Господине Андов, очекувавте ли ваква одлука на судот? Не. Таква одлука не очекував. Не ни помисливот е можно да се тоа. Забрана на книга, макар и времена, е многу лош потек. Што е најважно, нема основа. Нема основа никаква. Така да мислам оти тоа погрешна одлука и штетна одлука. Што очекувате на рочиштето на 27-ми? Па има време до тоа. До тоа мислам некои работи во јавноста ќе се расчистат. Оно што сакам да го кажам е една збрка која настојува да ја направи Фрчковски и за која сакам да се произнесам. Јас немав намера додека не се одржи рочиштето 27 мај, да настапувам јавно. И се разбирам молчев, затоа што мислев дека треба да имаме доверба во судот и таму да го тоа расчистиме. Молчев дури и кога се донесе оваа одлука, не знаев, само кажав оти, не сум ја добил одлуката, меѓу тоа е лоша, толку реков. Меѓу тоа гледам Фрчковски го поканиле на една телевизијска станица и таму рекол дека тој во книгата е представен како убиец во мојата книга. Потоа рекол дека сте недоведен на тоа, ли мислите? Така нешто. Така нешто. Тоа е во стил негов, тоа е негово обичај. Јас на Фрчковски, кога прво дојде писмо од него, во кое ме предупредува, ако јавно не му се извинам, за што пишувам во книгата, тогаш следува негова тужба. Јас му реков дека јавно немам тоа да се извинувам, меѓутоа му предлагам да избере тој медиум, да седнеме еден наспроти друг, да поразговараме, да видиме дали има воопшто основа да тој поднесува тужба. Тој не го прифати тоа. Се откажа. Таа прилика ја пропушти. Е, сега, ова тужба сега, како што е, многу е интересна работата. Фрчковски сам вели дека не ја читал книгата. Добро, но вели дека прочитал некои делови. Во Нова Македонија, мислам, во неколку продолжинија беа тоа обидувани... е друга работа што си одбрала Нова Македонија. Книгата треба да прочита. А он не ја прочитал книгата, а прави тужба и ја подпишува. А за тоа што стои во книгата, од друга рака дознава. Адвокатката, која му е сопруга, таа ја читала книгата. Меѓутоа, адвокатката не ги преживеала тие работи што во книгата се пишува. Фрчковски ги има преживеан. Така да тој инаку би резонирал да ја прочитал книгата, а супругата
гледа како неа сега ја погодува. Да, добро, во ред. Да. Господин Андов, да. Останувате ли на тоа дека еве може би сакате повторно на дуел да ги расчистите? Не, сега веќе што бара на суд, ќе одиме на суд. Значи дуелот се откажувате дуел. Не да откажам дуел, него не е коректно, не е по дуели. Ја не мислам понатаму и да се расправам со него. Добро. Гледамо. Ние оставаме приликата е, ви за дуел во само вистина доколку има книгата, интерес. Добро. Јас тоа сакав да ве прашам. Фрчковски е представен каков што беше. Тој беше 4 години министер за внатрешни работи во државата и во тие 4 години покажа дека не е компетентен и не е дораснат за тоа. Правеше разни скандали, коњиче купува овде, рејба ночила, полицајците немат ни чевли, ни униформа, а тој се изживуваше со пури некои, не знам за што и така натаму. Така да, а што се однесува пак до атентатот, насред Скопје, насред бел ден, се случи атентатот. Колата тамо со денова ви стоела, никој не проверил што таа кола само стои и зошто е там, а експлозивот бил внатре. Таму секогаш минувал, најчесто таму минуваше трасата, да, на председател, тому беше траса. Таа траса од полицијата не беше обезбедена. Имате сигурни докази за тоа дека не била обезбедена трасата? Не, зашто се влечкал Лигоровот и не му очистиле. Полицијата треба да обезбеде трасата така да ќе нема таму коли и тој брзо ќе си пройде. Меѓутоа тоа не беше, туку разни фича, вакви и такви, го натераа споро да оди и тогаш експлодира тоа. Е сега, министерот е најодговорен во министерството, во владата и во државата, за тоа што не открил дека тука се прави припрема, подготовка да се изврши атентат врз председателот на државата. Нападот, атаката врз председателот на државата е тешко повредување на уставниот поредок на земјата. И за тоа се одговара. Меѓутоа, од како се случи атентатот, на Фрчковски му се изгуби трагата. Го снема. Јас, бидејќи бев председател на собранието, по уставот морам да преземам должноста вршител на функцијата председател на републиката како изборен председател. Истите надлежности се, со истите овластувања. Се обидов по интервенција од тогашниот републички јавен обвинител Марко Бундалевски, кој ми рече дека многу несовесно и неодговорно се собираат, се оди по теренот таму и се газат, се доказите, се отстрануваат и така натаму и така натаму. Истрагата многу лошо тргна. И бараше од мене тоа да го разгледаме на Советот за национална безбедност. Ја закажав така седница. Бранко Црвенковски дојде, дојдоа и другите. И Фрчковски дојде, тој Владо Поповски дојде, беше министер на одбраната. И таму Марко ги запозна тоа што мене ми го кажа. Неколку луѓе коректно збореа, и Бранко и Владо Поповски особено. Меѓутоа Фрчковски си мрмореше нешто за своја сметка, ништо не кажа. Бидејќи тоа не успеа. И не сме успеале да во такви услови, ако не функционира тимски целата таа работа и секој во рамките на своите надлежности, може до натамошна катастрофа да дојде во државата. Закажав уште една седница. На таа седница господин Фршиќски не дојде.
И од тогаш не го видов 20 на дена. 23 дена не го видов. Го снема. Според тоа, според тоа, тој сега во она што го напиша на 1 декември, таму се и призна дека јас не сум бил ништо, сум бил, ме тргнале они мене настрана, а работите ги решавале тој и Бранко Црвенковски. Тоа значи дека тие извршиле тешка повреда на Уставот, заради тоа што председателот на државата има своји овластувања и своји должности, а тие го спречиле тоа да ги оствари. Господин Андов, тоа е работата, а сега натаму има многу работи кои во книгата се дадени. Точно, бидејќи јас не ја немам прочитано книгата, иако се продадени дел ова што го сопствувате вечерва, дали е дел од книгата од атентатот и по него, што ја објавивте? Да, како не. Според образложението на судот, практично во тужбата се наведува дека таа имплицира вмешаност на господинот Фрчковски во атентатот. Затоа ве прашувам конкретно, дали вие преку оваа книга имплицитно го поврзувате господинот Фрчковски? Не знам што значи имплицитно. Фактички Фрчковски има да објасни... Затоа е тужбата за клевета. Да, знам. Меѓутоа треба да објасни што имплицитно значи. Фрчковски покрај... Имплицира вмешаност. Покрај овие односи, ово однесување, фактички 93-та година, по кажувањето на Киро Григоров, јас тоа го превземам тој текст, се обидел да го подкупи Киро со пари што му ги дал 100.000 долари Грилаки, генералот Грилаки, за кој малку знаевме оти е тука. Јас не знаев тука. Јас бев член на Советот за национална безбедност, како председател на Собранијата, ама не знаев оти тука престојува тој човек. Тој треба да објасни. И нашите органи треба да објаснат. Кој и како, кога и зошто воспоставиле контакт и го довеле тој човек овде. Кој го прифатил, колку време останувал тука, и што работел воопшто толку. Така да Григоров објасни дека е тоа фактички обид за подкуп. Некој ќе рече Григоров нема сведок за тоа. Подкуп не се дава во пред сведок. Ако има таму уште некој, тој е соучесник. Така да на Киро му верувам. И мислам оти он точно рече. Тоа што никој не се заинтересира овде за тоа да бара одговорност од Фрчковски и разјаснување, тоа е голема слабост на истрагата. А истрагата, на случајот, на целиот случај тоа, истрага за тоа немаше. Сега јако можам да парафризирам дел од она што го опишуваше господинот Фрчковски околу тоа зошто не го тужил Григоров, а сега се одлучил да ве тужи вас, бидејќи смета дека на некој начин некакви сеќавања се помешани во однос на некои случаи. И повторно јас ве прашувам, бидејќи и на таа адреса се упратени критиките кум вас од настапот што го имаше во јавноста. Дали вие, господин Андов, сепак доволно добро ги паметите работите? Не ли се испомешани вашите сеќавања, еве да прашувам? Не ме е ништо испомешано. Се е тачно така како што го напишав. А што е тоа преземено од Григоров? Јас му верувам на Григоров, оти е така. Верувам. Ворет, ние сега тука не можеме... Е, сега, слушайте, станува збор за кривично дело, обид за подкуп на председател на државата. Не може да не се бара одговорно за тоа. Сепак, ова се ваши изнесувања. Не се мои, тоа е на Григоров. Не, зборувам за оно што до сега го изнесовте. Вие секако... Тоа е преземен текст.
Во ред, меѓутоа за сите овие изнесени тврдења ваши нема подкрепа, да кажам, од некој друг извор, тоа сепак останува. Која подкрепа да има? На вашите ставови вечера изнесени. На кои мои ставови? Во однос на вашите, еве, да не речам, обвинувања на адреса на тогашните функционери. Како нема? Човекот не успеа да спречи атентат. На атентатот, после атентатот го снема. Што друго треба се каже? Добро, тоа вие така гледате на... Не, ама го немаше. Тоа не ја да гледам така. Така беше. Ја пишувам како беше. А не како ја гледам. Господин Андов, би сакала малку да го прокоментирам и они да обидеки тогаш во медиумите исто така излегува информации кои што беа на ваша адреса, дека прибрзо сте влегле во кабинетот на тогашниот председател Глигоров, па дури имаше и разни символики во стилот што бара Андов во кабинетот, па на некој начин... Тоа беше кампања да се разбие Советот за безбедност. Имаше ли нешто задно во таа намера? Како не, имаше да се пречи да работи Советот за безбедност, за национална безбедност. Да се направи атмосфера како јас да сум направил некој престап што сум влегол во кабинетот на председател. Не, прашувам дали од ваша страна имало било каква задна намера, бидејќи имаше такви обвинувања. Да. Јас не влегувам во кабинетот на председател, ќе не ме повика од кабинетот. Но уште поважно е Фрчковски и другите да не мислят, оти јас ќе вршам должноста председател на државата во некоја кафеана. Каде да одам? Се разбира, мора да ми биде на располагање кабинетот на председател со се персоналот. Само така може да се оствари уставната улога која јас бев должен да ја вршам тој. Има ли личен анимозитет меѓу вас и господин? Ништо, ја лично не чувствувам, ја не го ни познавам Фрчковски. Неколку пат сме се поздравиле, ништо не е. Бидејќи многу пишувате за него во книгата, затоа ве прашувам. Тоа за тоа така настани има. Тоа се настани, ја ги опишувам настаните. Ништо против човекот немам лично. Приватно немам. Приватно малку се знае мене. Јас сум 22 години постар од него. Така да немам ја приватно ништо. Добро, околу целата ова случка со забранитата книга, сметате дека имате малку една бесплатна реклама за вас? Па види, сигурно се ја да, пример на Вали Ле, мене денес и... Дали го доживувате како бесплатна реклама? Имаше такви коментари. И Матица Македонска ми викат, оти со стоти си луѓе бара сега книга, а книгите, колку они ще ми кажуват, ги продале. Веќе се распродадени. А кои има, не знам ја, ама така ми... кажа, дека се распродадени книгите. Така да не знам што да ви кажам. Сега видите. На промоцијата, да. Реклама има, ама има огромна штета за државата и за целото правосудие со ова забрана на книга. Сите се чудат. Сегде секви книги се објавувани. А јас сум сведок и учесник во сите тие збиднувања. Јас сум должен на овој народ. Но добро, да, господин Андов, зошто не, ако се тоа што го пишувате во книгата, не го објавивте, да речеме, години наназад, предходно? Зошто столку сега? Е, веќе ви кажам зошто. Прво, јас бев активен до подосна таму, председател на собранието престанав да бидам негде во октомври 2002 година. Така мислам беше. Така. До тогаш не можев што да пишувам. Бара од мене од Матицамо и викам дека сум многу оптоварен. Тој што не пишал книга не знае каков напор е потребен. Една книга јас пишував на година дена ми требаше. Така да, е сега, кога јас се ослободив малку, Глигоров ја објави книгата своја. Тој ја објави својата книга и реков дека за сега добро е што Глигоров ја објави. Јас објавив друга книга,
на мој начин, таа е околу 700 страни, каде се зафатени сите мои погледи и доживувања во сите области, за кои после поединечно по година после ги разработив. Значи, поради слободното време сега да... Јас сум слободен, фактички слободен, од 2011 година. Од тогаш ми престана последниот мандат и јас веќе не сакав да се кандидирам. И си ги погледав убаво белешките, си ги средив и почнав да пишувам. Јас би сакала пред да затвориме оваа тема, во едно интервју за Катимерини велите атентатот дојде од тајните служби со политички мотив, без вмешаност на тајните служби неќе можеше да се случи ништо, само тие можеа да го организираат, мафијата немаше поврзаност со тоа. Па тоа беше прифатено и во јавноста, имаше дури дека се шпекулира од ваша страна дека во атентатот бил вмешан и поранешниот српски премиер Слободан Милошевиќ, иако директно не го посочувате. Така не викам ни. Да, не го посочувате директно, меѓутоа така беше примено во јавноста и до денеска остана нејасно, односно истрагата не откриени, кој е нарачателот и извршителот. Тригата има еден дел кој се вика епилог. Дали сте се уште на овој став? Епилог. Книгата има еден дел, таму во Катимерини имаше едно прашање што ми постави. Тогашниот новинарот кој дојде кај мене ме праша што мислите вие, дали имаше подкуп на Глигоров. Добро, веќе јас му кажав, чекете да? Малку. Јас му кажав оти обид може да имало, а подкуп не. И тоа во интервјуто стои. Е сега видите. Во епилогот го поставувам факте дека некој сакаше да го склони Глигоров зошто од шефот. Зошто некој тоа го разбра како поранешниот српски премиер Слободан Милошевиќ? Зошто, кој би бил политичкиот мотив? Бидејќи зборувате за политички кој мотив. Кој се тие што тоа го права? Што го кажа? Кој се тие што добли таков... Видите, едно е сигурно, дека во тоа време имаше сили кои сакаа да го склонат, да го тргнат од Глигоров, од председател на Републиката, на Република Македонија. Сигурно е дека тоа му одговараше на Милошевиќ. Заради тоа што Милошевиќ сакаше да во име на Македонија тој да го да решава блокадата и натаму решавањето на нашиот статус и така натаму. Тоа е став на Милошевиќ и проверен став. Така да во таа концепција на Милошевиќ немаше место за Глигоров, кој мислеше дека тој, како шеф на државата, независно од тоа што Милошевиќ мисле, треба да ги спроведува интересите на оваа држава. И затоа тоа таму стои дека еден од оние да кој им сметаше и сака да го склонат, може и да изнудат оставка, може не знам што да биде. Сега, да не биде во ракавици, бидејќи тоа мислам дека го пишувате и во книгата беше објавено во некои продолжение. На кого сега точно мислите, бидејќи еве да не кој, за што мислите? На кои се тие што сакаат да го отстранат? Мислам оти тука на надворшен план пишува во книгата Милошевиќ и неговата концепција од една страна и од друга страна Самарас и Андреас Папандреу. И у книгата е тоа опишено зошто така мисла. Е сега, кога го имате ви овој состав овде, а ти седи тука врвни разузнавач грчки, кој се обидел дури преку министерот да го подкупи Глигоров, не може да не кажеш дека тие на не би им сметал Глигор. Фактички, обидот за подкуп е да се елиминира од политиката Глигоров. Зошто, господин Андов? Им сметал. Во заради што? За да... Видите, зар толку не знаете дека 150 години е соработката меѓу Србија и, и Словенија и Грција. Во тие 150 години никогаш, осем за време на СФРЖ кога беше, никогаш не се мислело
дека ќе има држава независна меѓу Грција и Србија. Тоа грчката историографија го обработува, српската го обработува, кај нас не читат луѓето, па и не ги знаат тие работи, па добри и такви прашања поставуваат. Според тоа, концепцијата нивна беше и на Папа Андрео Андреас, и на Самарас, да нема право, да нема држава Македонија. Да нема оваа држава меѓу Србија и Грција. Кога тоа не успеа, воведоа блокада на 16 февруари 1994 година, комплетна блокада се воведе. Ембаргото и така натаму. Така да, сега, кога ќе утврдиме оти имало луѓе, кои сега, во книгата опишувам еден настан, што Григоров мене ми го кажа, и тоа беше потресен. Ме извика еден ден у Охрид и ми вика, Стојан, сакам нешто да ти кажам, у дворот, ми кажува на вилата тамо, не сака внатре. Сакам да ти кажам дека деновиве дојдоа кај мене Бранко Црвенковски, Фрчковски, Ханджиски, Тито Петковски и мислам и Јане Милјовски рече така, дојдоа и бара од мене да поднесам оставка. Ја го гледам Киро и го прашам, а ти? Ја викам тоа одбив. Па сигурно викам че одбиш. Ни година дена не мина од твојот мандат. Ама вика, ја тебе за друго те повикав. Ме прашаа они од кога цврсто застанав, ме прашаа дали јас што тој мисли. Секако не може да мине заради староста мандатот и ово и она и не може натаму да се кандидира, кој после него ќе дојде. Јас вика одговорив дека сметам дека после него треба да дојде Стојан Андов. Јас на Григоров му се наљутив многу. Му кажав, оти сега ти со таа изјава, без да се договориш со мене, ми ги наврате сега овие, кои ни тебе не те трпат, па мене ќе ме трпат. Тој гест укажува дека ете на тие им сметал ово де Григоров. Добро, тоа се ваши впечатоци. Тоа се податоци. Добро, сепак вие изнесувате такви ставови, вие ги делите тие проценки, стоите зад нив, ќе видиме како ќе заврши судскиот процес во кој што господинот Фрчковски ве тужи за клевета. Па јас мислам, оти најпаметно е тој да се ја повлече тужбата, а судиите наши, кога имат предмет како ова, да го прочитат основниот документ, а тука основен документ, е книгата моја. Во судот изгледа не ја прочитале книгата и не воделе сметка за некои основни слободи што се со уставот гарантирани кога се во прашање вакви мемуарски записи. Добро, но сепак таму имате одредени... Нема, чекай сега. Таму тоа е во согласност со основното уставно право на слободно мислење и слободно изразување. Да, секако добро засегнатата страна секако ќе ја бара и правдата. Тоа и друго мислам, ако он тој не ја повлече тужбата, мислам оти судот ќе ја одбие таа тужба. Добро, во ред, ќе видиме како фе било така. Да не ме прашавте ви мене, ја да ви кажам. Мислам оти ќе ја одбие, оти веќе срам на земјата е поднесен и нанесен, веќе со ова што се случува се. Бидејќи изнесовте вакви ставови вечерва господин Андов, кога веќе рековте дека сте го поканиле господинот Фрчковски на дуел, зошто сега одеднаш не би сметате дека не треба да имате дуел? Затоа што поднесе тужба. Значи, дефинитивно беше предаден да поднесе тужба. Сега не, он се определи судот да го решава. Јасно. Добро, ќе видиме каква ќе биде одлуката на судот. И би сакала сега, господине Андов, бидејќи сме во пресрет на уште едни председателски избори,
Како ви стојат работите? Очекувате дека ќе се избере председател на државата? Па ја би сакал да избереме, нас тоа не е необходно да избереме председател на државата, да не се развлекува таа работа, да не се комплицира. Јас можам, еве се ова е прилика и на граѓаните да им кажам дека по моје мислење треба да се излезе на овие избори и да се обезбеди оној цензус кој е нужен ако не победи никој во првиот овој круг. Тоа е моја мисли. Сега, дали сте оптимист околу датумот за преговорите во јуни? Еве, видовме денеска власт и опозицијата не постигнаа договор за законот за јавното обвинителство со кој што се решава статусот на специјалното јавно обвинителство. Верувате дека ќе успеат да се договорат? Вака. Мислам дека напорите на владата на Заев се конструктивни и треба да бидат поддржани од опозицијата без некои уцени со кои фактички би се дерогирал основниот мотив на тие промени сега што се врши. Тоа е моето мислење, а мислам оти, ако тоа не се обезбеди, може да се тоа одбрани, дека владата направила се што може, ама опозицијата таа работа не ја сфатила. Меѓутоа, од опозицијата била дека во многу краток период им бил даден. Еве, тоа беше образложението денеска, дека буквално во 5 за 12 го добиле предлог. Добро, е тоа, че има уште време тоа. Така да мислам, оти е важно да се види каква е политиката на владата. Таа е јасна за европеизација на Македонија. И затоа мислам, оти ќе имат разбирање во Европската Унија и се разбира и во НАТО, за да се подржи една сосема јасна политика. Ние сега имаме среќа што е таму на власт Ципрас. Човек современ, далековид, решителен, праведен. Добар партнер му е Заев од оваа страна. Така да мислам, оти погодни се приликите, Грција нас ќе не подржи силно кај што може, за да можеме таа работа да си се оствари. Ја ги следам и изјавите на Ципрас во таа смисла. Да, вчерашната изјава беше дадена во Брисел, дека тоа ќе даде путик на националистичките си, националните национализмот, доколку не се добие датумот за преговори. Би сакала малку околу договорот со Грција. Сметате дека добро е решението и покрај тоа што има критики дека со овој договор македонците го губат идентитетот. Како гледате на тоа дека се откажуваме на критиките, се откажуваме од малцинствата во соседните земји? Па сега дури не можат да кажат на кој јазик зборуваат. Не можеме таму ние да се откажуваме или да не се откажуваме од малцинствата. Тука е направена збрка. Не сме ние, како што не е ни Бугарија, ни не знам кој, и така натаму, за овде да речеме, кој ќе кажува има ли или нема наше македонско малцинство во Грција. Затоа се надлежни само оние бројни поединци кои се чувствуват етнички македонци, а се државјани на Грција и грчки патриоти. Тие само можат да кажат дали има малцинство или нема. Инаку, може Турција сега да каже дека има малцинство и во... Добро, па во Уставот не стоеше до пред некој месец дека имаме... Добро, тоа беше ревидирано веќе и повтор пат во Уставот. Да, тоа сепак асоциираше на некој начин, затоа морав му уште еднаш да го менувам. Меѓународните конвенции вакви се, кај јашо вика. Таму ако има, тоа ќе се покаже само и тоа фактички ќе се бори за своите демократски права таму. Се друго е мешање од овде и секогаш кога ние сме се мешале и за време на граѓанската војна, и после тоа, стапот да извините го јаделе таму македонците во Грција. По
последиците биле такви, не сме можеле ништо да им помогнеме, а сме ги изложувале на терор и не знам зашто таму. Така да мислам оти сегашната позиција правилно поставена. Господин Андов, дали не ви е малку, еве да кажам, еве жал што до сега не станавте председател на државата? Имавте такви амбиции? Јас морам да кажам дека за председател на државата... Па сами откажавте дека Глигоров е... Он ме предложил. Сметал за нас. Меѓу тоа, знаете што е тоа? Глигоров беше свесен, и тоа, со тоа што он кажал, фактички ми наштетил, и дека јас ќе бидам следната мета. Ако него го отстранат, јас ќе бидам следната мета, затоа што... Младите лавови, како ги вика тогаш, не трпеа ни Глигоров, ни мене. Добро, ама не чувствувате ли малку одговорност сепак вие и господинот Глигоров ги донесовте тие кадри на политичката сцена? Не сме ги донеле. Јас не сум донел такви кадри. Кои ги тие си дојдоа во СКМ ПДП. Тие си ги донесува. Гласачите си ги донесува. Тоа беше друга партија, јас имав друга партија, Либералната партија, Сојуз за реформски сили на Македонија, прво. Така да не чувствувам одговорност. Глигоров не може да биде одговорен за тоа што на изборите тој не учествуваш. Не беше активен. Тој дојде дури во јануари, во втората половина на јануари, кога требаше да го избереме за председател. И како што знаете, првиот пат пропадна. Потоа морав ја да превземам конкретни мерки кои сум ги опишал до сега и за тоа постоја документација, за да можеме да го избериме Глигоров за председател на... Не ми одговорите на прашањето. На кое прашање? Дали ви е жал не, што не станете јас не сметам дека може да биде председател, како сега, ако не е член од некоја голема партија. Тоа, свесен сум дека тоа нема. И ако нема подршка од таква голема партија, не може да биде добар председател, бидејќи ќе наидува на конфронтација со извршната власт, која сепак припаѓа пред се на владата. Така да не сум имал илузии за таа работа воопшто. Бидејќи сте долгогодишен председател на Собранието, ве прашувам, бидејќи постојат во јавноста и такви размислувања, доколку не се избере председател на овие избори, дека може би, тоа го најавуваше и владата, дека ќе се примине кон уставни измени за избор на председател во Собранието. Такво нешто имавме на почетокот во 90-те години. Цените ли дека треба да им се ускрати можноста на граѓаните на непосредни избори да го изберат председателот на државата? Како, дали? Дали треба да се избира повторно во Собрание председател? А не на избори. Моје мислење е 91 година во расправите во Уставната комисија. Комисија за уставни прашања беше, и мнозинството на комисијата беше, дека треба да се продолжи со практиката председател на државата да се избира во Собранието. Да немаме ние ваква масовни избори за локални, за локалните власти, масовни избори за парламентарните власти. Добро, граѓаните да го кажат последниот збор, ако веќе имаме... Ама тогаш мора да му отстапите и извршни функции. А сметате дека има недоволно председателот според сегашниот устав? Сега е збрка во нашиот устав. И еве, видовте до што доведе кај овој Иванов тоа. Да дува сам во трубата своја и така натаму. И ете, никој ништо не му можеш. И уште не ги подпишат. Добро, велите, нема доволно ингеренција. Сепак не сме председателски систем, да ние сме парламентарен. Не сме сега ни парламентарен, ни председателски. Mm-hmm. Мешови сме. Мешови, добро. Не јасен сме. Тоа значи, Глигоров не го дозволи. Тој Фрчковски ја водеше таа група стручна. Пак за Фрчковски. Да, он беше. И кога комисијата го отфрли овој предлог, што беше нивни, тој си даде оставка. И тука за таа работа не можам да го укривувам чисто... Фрчковски. Помислија луѓето,
У комисијата, ако не е Фрчковски, некој друг нека председава од групата, Владо Попов ги спомнува, јас морав да им кажам од предлагач на Уставот е Киро Глигоров, председател на државата, никој друг. На тоа што го имаме на дневен ред. И отидов кај Киро, пауза дадов, Киро инсистираше да биде ова што е сега. Добро. Господине Андов, ви благодарам што бевте дел од емисијата Само вистина. Се надевам ке успеете вашите ставови да си ги одбраните, а вие стоите за тоа. Ке видиме судот каква одлука ке донесе по тужбата за клевета од господинот Фрчковски. Ви посакувам добро здравје и да се видиме и во некоја следна прилика. Благодарам. И благодарам и на вас, почитувани, би благодарам што ја следевте емисијата. Имајте пријатна вечер.